државата, тоа е ДУИ. Ова на сите треба да ни е јасно. Тачи е стаен тука само за спотер како премиер. Така е, бе, им ја нудевме цела рака овие 20 години, а тие ни ја одгризаа главата. Замислете, сега ДУИ со СДСМ сакаат да го казнуваат секој од нас што негативно ќе се изрази за нив. И во затвор ќе оди дури. Абе, Енвер Хоџа и Тодор Живков да не ве праеле, бе, ало, тоа ви е желба? Дај бе, кажете чија идеја е предлог законот кривично да гоните секој што ќе каже негативен збор за вас? Дај открите му идентитет да знаеме кој е мега имбецилот во вашите редови. Толку сте исплашени што мисли народот за вас, а? Е па треба да бидете. Оти ништо добро не направивте за 5 години владеење. Компир, тиква, нула! Само пустош оставивте зад вас. Библиска наезда на скакулци ќе направи помалку штета од вас, бе. И сега за овие мои настапи ќе ме гоните ретроградно или од донесување на законот па натаму? А? Колку од нас планирате да поапсите првиот ден? Еј, каков резил сте, бе! Абе, ќурка кога ве води, не ме чуди, бе, мисири едни. Маричич, ти добар си, а? Како велиш ти? Шо има ние да се мешаме кога е загрозено нашето малцинство во Бугарија? Па тоа не е граѓански, така? Е, па Путин не е Дилајла ко тебе, бе. Јави се на преглед сабајле кај лекар. Лек нема да најде за тебе, ама барем дијагноза се надевам ќе ти постави. Готови сте на наредните избори. Ве чека дебакал поголем од локалните. Пренесете му го ова на ќурка, да не гаи никаква надеж. Вие сте минато свршено за оваа земја и никогаш повеќе власт нема да добиете. Никогаш, ви тврдам, од тврдо да не станете.